AVS Media Во 21. век во услови на политичка, културна, социјална, економска и национална слобода, македонците во својата татковина веќе 20 години од осамостојувањето на Македонија како независна и суверена држава се соочуваат со нови предизвици кои го успоруваат процесот на евроатлантски интеграции и отежнуваат економскиот развој. Посебно загрижувачки за сите македонци, дома, но и во иселеништво, е така наречениот спор со името, кој предизвика бура од незадоволство, поради самиот факт да се третира името на државата како спор и тоа што упорно се вршат притисоци да се промени. Возможно ли е тоа да ни се случува? И зошто да се промени името? Македонците во Австралија како важна етничка заедница одиграа голема улога во промовирањето на македонската нација и на овој континент. И понатаму ќе се прават големи напори за задржување на својот идентитет, како македонци кои доаѓаат од Македонија. Не би можеле да се нарекуваме ништо друго освен македонци, луѓе кои успеја да изградат своја цврста заедница и да се изборат да го сочуваат идентитетот и во ова мултикултурно општество. Затоа од големо значење е да се изнајдат нови начини на соработка, надминување на проблемите со кои се соочуваме, да се почитуваме и соработуваме на сите полиња, без да се ограничуваме и делиме на секоја можна основа. Историјата на една земја секогаш е подобро и подлабоко да се проучува. Посебно за нас македонците е од огромно значење да се навраќаме на сите светли, но и на сите трагични датуми од нашата историја. Без историја нема иднина. Таму ќе ги пронајдеме нашите корени, таму ќе дознаеме за нашите предци и нивните борби за слобода и зачувување на националниот идентитет. Со оглед на тешките економски, социјални, политички услови во кои живееле и обидите да се угушува свеста за рационалното постојање, нема доволно страници да се истакне нивната саможртва за светиот идеал, слободна Македонија. Да се навратиме во 1880 година, кај местноста Гремен, Беломорска Македонија, двајца македонски војводи констатирале дека за тоа што Македонија се уште е по турско робство, најголема вина носат Грција, Бугарија и Србија. Според нив, иднината на Македонија лежи во создавањето на самостојна македонска држава. По нивна иницијатива, во мај и во почетокот на јуни истата година, се состанале 32 делегати, представници на македонскиот, влашкиот, српскиот и албанскиот народ. Тие донеле заклучоци како да се постигне националната цел на Македонија. Тогаш составената привремена влада, наречена Единство, во протоколарното решение до серускиот конзул во Солун Ульянов се заканила, ако не се реши македонското прашање, ќе го повика македонскиот народ на оружје со паролата Македонија на македонците. Една година подоцна, во март 1881 година, привремената влада Единство во својот манифест до сите дипломатски представници во Солун нагласува, цитирам, «Туѓи и сомнителни народи сакаат да ја заземат нашата земја и да ја уништат нашата народност, која светејќи со силен сјај, не може и нема никогаш да пропадне. Направете се, на знамето што ќе го кренете, да биде напишано «Единствена и обединета Македонија». Потоа, собирајќи се околу знамето на Македонија, како ваш единствен белег, дигнете го високо и подгответе го ова славно знаме за потоа да напишете едногласно. Да живее македонскиот народ, да живее Македонија. Таа идеја за самостојна и обединета Македонија траела 9 години подоцна. На 15. април 1890 година, 2 години пред појавата на лозарите и 3,5 години пред формирањето на историското тморо, бил упатен уште еден апел, кој за жал бил познат само на мал број добро упатени во историјата на Македонија. Читајќи го денес, 2011 година, силно допира во нашата свест, не враќа во минатото и како да не спојува со сегашноста. Ваквите историски настани треба будно да се проучуваат и промовираат насекаде, да допрат до сите македонци, посебно до политичарите кои се одговорни за водење на државата и бранење на националните интереси. Еве ги зборовите, цитирам. Нашата татковина Македонија
некогаш била една од најглавните земји во светот. Македонската нација воспостави првите основи на воената наука и со победоносните фаланги на Александар Македонски ги пренесе во Мала Азија културата, гениалните постигања на македонските филозофи, просветители и го просвети човештвото. Денес, за жал, таа некогаш славна татковина Македонија се наоѓа во најголема опасност пред разделување и ограбување и пред целосно ликвидирање од причина што ние се откажавме од нашата националност. Други нации, други држави претендираат да ја зграбат и да ја порубат некогашната славна и голема македонска нација. Вистински македонци, милата наша татковина се уништува. Да. Македонските белези се закопани под каменот на големиот гроб, што го отворија уништувачите и интриганти, оние што со години ја крстосуваат нашата земја, ширејќи национална омраза. Тие агенти се гробарите на славната македонска нација, организатори на ограбувањето на Македонија, кои создаваат услови и повод во Македонија да навлезат окупаторски војски. Храбри македонци, чисти синови на татковината, ќе дозволите ли во нашите дни да се закопа татковината Македонија и да го снема нејзиното славно знаме? Вие, вистински македонци, едини мои верни синови, едногласно кажете дека една света парола треба да се напише на знамето што јас гордо го кревам. Македонија на македонците. Да живее единствената македонска нација. Ете така се пишувало во тој манифест во 1890 година. За жал, знамето под кое тогаш се повикувале, се бореле, се обраќале до македонскиот народ, знамето како еден важен државен символ во слободна и независна Македонија, се дозволи да се промени. Ке се дозволували уште понатаму во вакви услови на слобода, да се прават отстапки и да се угодува на барањата на јужниот сосед, или ќе успееме да го сочуваме она што е наше. Со надеж дека разумот и свеста ќе преовладуваат, наместо да се губи време со бесмислени преговори, разговори за име на нашата Македонија, енергијата да се насочи кон економскиот развој и заземање на местото во светот кое ние го заслужуваме како земја со огромно богато историско минато, земја која го просвети човештвото, нашите предци аманетни оставија. Чувајте ја Македонија, да живее единствената македонска нација. Нас не ни треба промена на име, нас ни треба Македонија, независна, самостојна и единствена.